Група новинари редовно го посетува бегалецот Груевски во Будимпешта, дозна Еден ТВ од свои извори. Груевски по неколку недели молк во унгарската престолнина почнал да ги повикува новинарите кои му се наклонети. Сепак неговиот обид да биде присутен во македонските медиуми не предизвика големо внимание кај истражните органи. Министерот за внатрешни работи потврди дека ја има информацијата за неговите средби со новинарите, но вели дека има други факти, поважни за бегството, без да прецизира кои се тие. МВР добива различни информации за многу аспекти. Мислам дека други факти се многу поважни за тоа дали некој таму го посетува, во однос на целиот тој случај, но секако дека добиваме такви информации. Претходно, обвинителот кој ја води истрагата за бегството, за Еден ТВ рече дека ќе бидат повикани на разговор сите за кои смета дека би можеле да помогнат во истрагата. Сѐ уште немаме информација дали некои од новинарите кои му биле во посета биле повикани во обвинителството. Пред новинарите, Груевски беше посетуван од лица вработени во Царинската управа. Надлежните органи се оптимисти за враќањето на азилантот, чија екстрадиција за сега е невозможна. Шефицата на Обвинителството за организиран криминал Вилма Русковска во интервју за српски медиум рече дека очекува правдата да го стигне Груевски, без да одговори како правдата ќе биде спроведена. За обвинителството индикативно и тоа што снимките од граничните премини на Албанија не беа доставени до македонските органи.